како што е општо познато на астрономичката јавност, пред се на, на ловната јавност, на ловџиите, на 22.5.2016 година се одржа редовно годишно собрание на ловното друштво Беласица Струмица, кое што заврши неуспешно, од причина што делегатите кои што беа присутни на тоа ловно друштво и требаше да одлучуваат за избор на ново раководство и нови тела, беа избрани на нелегитимен начин, т.е. не онака како што статутот налага. На истото собрание беше избрано работно тело од три члена, кое што работно тело требаше во периодот кој што следи после тоа да организира продолжение на прекинатото 50-то годишно собрание и да конечно се издефинират работите, т.е. се избере нова структура која што ќе биде согласно статутот легална. Во меѓувреме, поради новонастанатата ситуација, се формираше иницијативен одбор, неинцидентен, како што во вчерашната изјава најави господинот Маријан Даскаловски. Тој иницијативен одбор беше поддржан од повеќе од две третини од членовите ловци. Тој иницијативен одбор со неколку пати писмено барање до техничките служби бараше известувања за текот на она што ќе следува во периодот понатаму, меѓутоа ние не добивме никаков одговор, никакво известување. И поради тоа, тој иницијативен одбор, значи со собрани над 51% од членовите ловци и нивни подписи, за 4.6. вечерта во 19 часот, закажа јавно, вонредно собрание, т.е. продолжување на 50-тото, на кое што беа поканети сите членови, вклучително и господинот Маријан Даскаловски и неговата структура, доколку сметаа дека требаше да бидат тамо, требаше да се појават и да едноставно учествуваат на истото. Од медиумите видов дека на 5.6. е одржано според нив некакво си легално собрание, меѓутоа јас ниту бев известен, ниту бев поканет, иако на прекинатото собрание излезе дека господинот Маријан Даскаловски и јас сме кандидати за еден председател на ловното друштво. Што значи? Согласно важечкиот статут, изборот кој што беше извршен на 5.6. за мене и за голем број ловци е нелегален, т.е. господинот Маријан Даскаловски не е легитимен председател на ловното друштво Беласица Струмица, затоа што делегатите кои што го избра се избрани на нелегитимен начин, т.е. не согласно статутот. Работното тело кое што требаше да го спроведе тој избор, најверојатно беше обструирано и истото не можеше да ја заврши работата онака како што треба. Што понатаму? Значи, што понатаму? Јас вака сега, во изјавите на господинот Даскаловски, слушнав доста моменти кои што никаде ги нема во статутот, кои што истиот со собранието од 2011 година како председател го има донесено. Тоа е дека за председател треба да се кандидира истакнат член со најмалку 10 години искуство или членство во ловството или во ловечкото друштво, тоа го нема никаде, значи не знам од каде го измисли. Втор момент, мислам дека ќе мора да најде доблест да се сретнеме и токму го користам овој момент, значи еве го повикувам јавно на која телевизија сака од овие кои што сте тука локални, да излеземе на еден ТВ дуел, да ги издефинираме работите во ловното друштво и ловството во Струмица и да едноставно на јавноста и укажеме и докажеме што е она што се случи, исправно или не, и да на тој начин го покажеме вистинското лице на сите оние кои што се инволвирани во целата оваа приказна. За жал, се работи за граѓанско здружение, кое што на некој начин доби некоја политичка конотација, иако ни под точка разно не требаше да се случи тоа. Меѓутоа, како човек кој што тврди дека има огромно искуство во ловот и ловството како појава, мислам дека нема да му биде тешко да седнеме каде сака, секако јавно пред населението и пред ловците пред се, и да укажеме на сите овие моменти, за да луѓето самите утврдат која е вистинската слика, која е она што што е она која што треба да се поправи и како понатаму да движат работите. Така што го спорувате неговото ново председателство, што понатаму ќе предземе што не се задоволни од избора? Ние како иницијативен одбор пуштивме известување до Ловечката федерација на Македонија, Државниот инспекторат и до Централен регистар. Тоа се институциите сега за сега кои што мораат да преземат одредени активности и да го дадат својот збор позитивно или негативно во однос на легитимноста на
едното или другото избрано ръководно тело. Меѓутоа, како и да е, мора да се најде правен начин да овие структури седнат на маса и ја пред јавноста јавно ги издефинираат сите моменти кои што би донеле една разрешница на сето ова и со тоа да сите ловци ги оттргнеме од прангите на ова што се случува во моментот.